премиерот на Република Македонија Никола Груевски денеска е во посета на регионот на Демирхисар и на Ресен. Станува збор за пуштање во употреба на неколку капитални објекти на проекти на владата. Се работи за две социјални згради, и тоа е една социјална зграда во Демирхисар и една социјална зграда во Ресен, како и модерно тениско игралиште во Ресен. Исто така, во секој момент се очекува премиерот да пристигне тука во Стење на брегот на Преспанското езеро, каде што се при крај градежно изведбените работи со кои што Преспа ќе добие една од најубавите и најмодерните плажи на ова езеро и воопшто во регионот. Зградата во Демирхисар број 25 станови. Станува збор за инвестиција вредна 33 милиони денари. Премиерот Никола Груевски истакна дека се работи за проект со кој што владата настојува да обезбеди подеднаков социјален развој во сите делови на државата. Зградата е дел од проектот во вкупно 2500 станови во целата држава. Предлагам да ја проследиме изјавата на премиерот. Принципите на хуманост, на социјална правда и солидарност се едни од основните начела на кои се поставени политиките на владата на Република Македонија. Во тој дух, борбата за што побрз економски развој на земјата, привлекувањето на странски инвеститори, отварањето на нови работни места, зголемувањето на социјалната помош и подигнувањето на стандардот на социјално најзагрозените семејства. Продолжуваме со разни мерки за олеснување на животот, токму на најпогодените граѓани во Република Македонија. Затоа говори и денешниот настан, со кој ја пуштаме во употреба новата зграда со 25 станови, наменети за лица со социјален ризик и други ранливи категории граѓани. Оваа зграда беше наше изборно ветување. Ние тоа го ветивме во изборите. И денес тоа е реализирано. Инвестицијата за изградба на оваа зграда е околу 33 милиони денари. Оваа зграда е вистински одраз на нашите заложби за подеднаква грижа и еднаков економски и социјален развој на сите делови на државата. Ние сме свесни за потребата од ваква подршка на Демирхисар, особено ако се земат во предвид податоците за бројот на граѓани на оваа општина кои се наоѓаат во положба на социјален ризик и имаат големи социјални потреби. Токму затоа, знаејќи дека не е мал бројот на граѓани кои немаат можност да градат или купат собствен стан или куќа, ја изградивме оваа зграда која ќе им помогне на 25 семејства да го остварат сонот за свој дом. Драги пријатели, освен оваа зграда во Демирхисар, досега за социјални категории на граѓани, изградивме вакви згради и во Скопје, во Кичево, во Македонска Каменица, во Охрид, во Кочани, во Кавадарци, во Крива Паланка, во Штип, во Битола, во Берово и Ресен. Во фаза на градба се две згради во Прилеп и во Македонски Брод. А наскоро ќе отпочна со изградба уште два објекти, и тоа во Кочани и во Гостивар. Сите тие се дел од големиот проект за изградба на 2500 социјални станови, станови за млади брачни парови, станови за лица со ниски примања, станови за деца без родители, како и станови за комерцијална продажба. Таквата наша поддршка и интензивна градба на станови ќе продолжи и во наредниот период. Инако интересно е да се спомене исто така, како што рече градоначалникот на Демирхисар Љупчо Блажевски, дека последната зграда во Демирхисар била изградена пред цели 30 години. Веднаш по посетата на Демирхисар, премиерот Груевски го посети и Ресен, каде што исто така беше отворена социјална зграда, тука со 18 станови, како и модерно тениско игралиште, сместено во дворот на основното училиште Гоце Делчев. Се работи за прво вакво тениско игралиште во општината Ресен. Воедно премиерот
премиерот најави дека проектите во овие делови, како и во останатите делови на државата, ќе продолжат, при што напомина дека во Демирхисар и Ресен ќе продолжи асфалтирањето на патишта и други проекти кои што треба да го подобрат животот на локалното население. Во секој момент тука се очекува да пристигне премиерот овде на брегот на Преспанското езеро во Стење, каде што, како што кажав, привршуваат градежно изведбените работи со кои што Преспа ќе добие една од најубавите плажи. Плажата е долга 500 метри, како што веќе може да се забележи, капачите се веќе тука, дел од објектите се веќе во функција и се очекува оваа плажа всушност во целост да го врати сјајот на Преспа како што бил некогаш.